Граѓаните на Кочани и подражувачите на за заедничка Македонија 10-ти ден протестираат низ улиците во Кочани, кревајќи го својот глас против редефинирањето на државата и воведувањето на албанскиот јазик за втор службен јазик. Време е и останатиот свет да разбере дека во Македонија живее македонски народ, не српски, не бугарски, ниту по грчки, дека тој народ има своја историја, своји национални достоинства, своји крупни историски заслуги во културната историја. Македонија е земја со стара култура и никој не може да успее да ја искорени и на пустината да ги утврди своите интереси. Македонија ќе ги преживее сите несреки, зашто уште не се изгинати гигантите во Македонија. Ликовите на светите Кирил и Методи, на светите Климент и Наум Охридски, им стојат како патогас на Македонија и дека за Македонија ќе настапи светла иднина, кога таа обединета и слободна ќе застапи во семејството на балканските и на европските народи. Мирниот протест на граѓаните на Кочани и вчера вечер се одвиваше по однапред утврдена маршрута од градскиот парк низ улиците долж Кочанската река, за да заврши пред споменикот на Никола Карев во паркот на Револуцијата. Протестот за заедничка Македонија ќе продолжи и вечерва со најава за помасовно учество на граѓаните на Кочани и соседните општини Зрновци и Чешиново-Облешево.